15! А бе, како де си го гледа, па ти ключната сцена унутра си ја пропуштил, бе? У кујдата на масата која треба во Орис. И тука љубав, уз муабет се роди љубав, таа да ја полюби, влезе овој каратистот и ја скрши масата и готово се растури. После е хепи е, да. Ај е, луѓе, нешто ќе ти се јавам, ќе ја донесам касетата, ајде. Добар ден. Кажи, дечко. Батка, абе, барам еден филм, ама никако не ми текнуа како се викаше, мајко. Трилер? Не е трилер, тој го имам гледан. Ово е, абе, цело време иду продолжетци. Кажи, дечко, абе, цело време у продолжетци, абе, батка. У една држава се дешава и има едни никако не може да се договорат за ништо. Не ли ти текнуа, бе? И цело време, знаеш како, приказката, па, пази, она на највисоко ниво е. Цело време, они се расправаат, има нешто, два универзитета има. И сакаат да отворат трет универзитет. А бе, нешто би е познато, бе, чиј е тој филм? А бътка, најверојатно амерички, бе, само американци може да направат такво сценарио. Знаеш како со ефекти направена, бе, чудо. И, па, знаеш како, и цело време се разгорува, доаѓа до војна, бе. Абе, војна, бе, партали, мртви, ранети, то лом се направило. И таман цело време те држи онака, напнат, разбираш? И таман мислиш дека ќе заврши и доаѓа некој од страна, имаш нов заплет. Цело, абе, страва филм. Овака интересно ми звучи тука, нешто има... Много добро. А порниче? Види, не е порниче, оно, има еротски набој цело време, знаеш како предиграе цело време. И никако да доја до... Оне, мислам, нема апла сцени, разбираш? Добре, ја поише алегориски бисте, бе. Како да ти обяснам, ја не знам. Батка, после имаше у тој шо беше као у град се дешава, знаеш, у таа држава, те имаше една тврджава горе. Добро. Па таа нешо ја освајаат тука, ја зимаат, па нешо планираат да прават тука. Комедија е? Каква комедија, бе? Некај хорор иде, па ти нема врска со комедија. Може црка од црни хумор, нешто има, ама поише, озбилен филм, бе, не се... Па, де можам да се сетам за името и други би го раскажувале овој филм, ама... Па, тоа е финтата, бе, батка. За името, тоа е, уствари, главната фора у филмот. Името, а цело време, знаеш, као споредно е тоа, као се прават, као да не е битно, а уствари, тоа е жицата, шо спаја цело време. Кум? Не кум, бе, каков кум, бе. Тоа за мафијашите приказка, бе, батко. Ова е истинита прича, бе. Батка, сега ќе ти текне. Има една сцена у филмот, масовна сцена, онака, 120-130 души се, не знам колку се, и три дена се договараат. Знаеш како напнато. Три дена, прво беше масовна, после почнаа да се откажуваат, не може да издржат. Пото спијат по фотели, сендвичи им носат. И цело време, знаеш, како се препуцаваат, ој ќе му каже нешто, ој ќе му врати, па се расправаат, па нешто тактизираат, па се лажат. Па што има тука толку интересно? Па глумата, бе, батка. Знаеш како глумат лудило, бе. Таква глума, тоа не, како стварно се луди. А оби текна, бе. Ама, дечко, тој филм никад нема да го гледаш. Зашо? Па сите го третираат за пиратски. А дас пиратерија ние забраната. Ние држиме само оригинали. Ај разгледај тука, види нешто. Слушај, дај додека ме заграено видеото, дај го ние што тој сум пра. Да брат му која го скршија кичмата? Не бе, втори дел има сега бе. Абе на сите му ја кршат кичмите бе. Абе, човек аче пркне малку и там кичмата, лонг ја прават. Како не го знаеш? И види таму... К-15!